Сезоната на чистење на нивите сѐ уште трае, па поради тоа тетовските пожарникари и натаму речиси секојдневно интервенираат на пожари од запалени стрништа. Повторно апелираат до земјоделците да внимаваат при оваа пролетна активност, бидејќи пожарите многу брзо можат да се прошират и да предизвикаат големи штети. Можем да ви кажем дека, еве, од тие 29, само прошлиот месец, значи четврти месец, од тие 29 наши интервенции, значи, многу има што палат луѓето, ги чистат сега, времето е за земјоделците да ги чистат нивните ниви, но некако бавно и неконтролирано го прават тоа, и пожарот им излегува од контрола. Значи, баш пожарите на отворен простор ни се во зголемување. И затоа апелираме да бидат што посвесни нашите граѓани. Во случај пожарот да им излезе од контрола, тука сме ние, значи, 193, нашиот број, подготвени сме у секој момент за да им излеземе во пресрет на нашите граѓани. Освен пожарите од запалени стрништа, со затоплувањето на времето и почестиот престој во природа и на отворено, зголемен е и вкупниот број на пожари, велат од Тетовската противпожарна единица.